Државната изборна комисија мора да постапи согласно закон и да не се обидува да го попречува одржувањето на локалните референдуми во општините низ државата против изградбата на мигрантски кампови. Социјалдемократскиот сојуз не смее да врши притисок врз Државната изборна комисија со цел Државната изборна комисија да не го испочитува законот и да го попречува одржувањето на локалните референдуми само поради тоа што со тоа ќе пропадне нивниот план за населување на мигранти на територија на Република Македонија. Апелираме Државната изборна комисија да не потпаѓа под притисокот на Социјалдемократскиот сојуз и да си ја извршува со закон предвидената должност, овозможувајќи одржување на локални референдуми на кои граѓаните ќе можат да кажат што мислат за планот на владата за изградба на мигрантски кампови во нивниот град и населено место. Референдумското изјаснување на граѓаните е највисок облик на непосредна демократија, во кој секој граѓанин на непосреден начин може да го искаже својот став по однос на определено прашање, затоа ниту еден политички субјект во државата не смее да се осуди истото да го оневозможува или попречува, па макар тоа била партијата на власт, во овој случај Социјалдемократскиот сојуз. Граѓаните знаат дека владата на Социјалдемократскиот сојуз со акцискиот план за мигранти 2017-2027 година има намера да ја претвори Република Македонија во огромен мигрантски камп, со што во повеќето општини се планира изградба на станови за мигрантите, програма за нивна интеграција во општеството, образовниот процес и нивен полесен пристап до работни места. Владата, наместо да ги брани интересите на Република Македонија и нејзините граѓани, реши да донесе стратегија за згрижување на стотици илјади мигранти. Наместо како држава со скромни финансиски средства и ресурси и висока невработеност, со многу нерешени проблеми, да мислат како и со што да им го подобрат животот на граѓаните, тие одлучија од државата да направат еден огромен прифатен камп за мигранти со изградба на станови во скоро секоја општина. Социјалдемократскиот сојуз има план во државата да смести стотици илјади мигранти во услови на висока невработеност на сопствените граѓани и многу нерешени проблеми. Владата на Социјалдемократскиот сојуз, наместо да им дозволи на граѓаните на референдум да се изјаснат за тоа дали сакаат мигрантски кампови во нивниот град, тие по секоја цена сакаат да го протуркаат нивниот план. Наместо да создадат услови за отворање на нови работни места за младите, тие работеа на стратегија за изнаоѓање решенија за вработување на мигранти. Социјалдемократскиот сојуз, наместо да се грижи за граѓаните, тие се грижат за мигрантите, кои Република Македонија нема реална можност и капацитет да ги згрижи. Граѓаните го гледаат ова и затоа ќе го казнат Социјалдемократскиот сојуз на претстојните локални избори на 15 октомври. Благодарам.